Добро вечер и благослов Божи се разбира до сите слушатели кои што оваа вечер ќе ја слушаат емисијата Гласот на вистината. Навистина мене ми е мило и драго што можеме навистина и оваа вечер да бидеме заедно, се разбира, со нашиот Господ и Спасител Исус Христос. И да му благодариме на Господ за секој негов благослов, за секој негово водство, за секоја негова грижа која што Господ ја покажува над секого еден од нас. Живееме во едно интересно време. Библијата го опишува како последно време од нашите денови, затоа што ние сме генерација која живееме во последните времиња. И затоа многу нешта се случуваат денеска во светот. Можеби, ако си го поставувате прашањето зошто сите нешта се случуваат, зошто многу нешта се случуваат, тоа е затоа што ние сме генерација која живееме во последните времиња. Нештата кои што денеска се случуваат се само показалец дека второто Христово доаѓање е многу блиско. Прашањето е тоа како ние ќе се појавиме пред Господа. Каков е нашиот живот? Кога зборуваме за овие прашања, навистина треба секој еден од нас да се запраша како можеме да се појавиме пред Господа. Дали ги имаме рачистено сметките со Господа, затоа што реков живееме во последните времиња и време е веќе да размислуваме за сите наши сметки. Всушност, Библијата зборува за нашиот однос према Господ Исус Христос. Затоа, можеби не си размислувал, можеби па си размислувал, но се уште немаш преземано буквално никакви одговорности во твојот живот, ниту па по овие прашања имаш нешто подмртнато. Но сега е можноста и моментот кога треба да седнеш трезвено и паметно, со ладна глава, да размислуваш за сите овие прашања. Денеска луѓето размислуваат за многу работи, за многу прашања, размислуваат за иднината, размислуваат што тие ќе направат, што тие може да постигнат и така натаму. Но верувајте ми, за сите тие нешта баш ние толку ниту па располагаме со толкаво време за да можеме да размислуваме и да носиме одговори по сите овие прашања. Сепак, нека биде волјата Божја за сите овие нешта. Не е погрешно да се размислува за некои одредени достигања кои навистина ни се неопходни, ни се потребни, но нека биде волјата Божја затоа што никој не може да гарантира за утрешниот ден. Треба да размислуваме за сметките, за нашиот однос према нашиот Господ и Спасител, затоа што никој не знае кога ќе дојде крајот. Крајот може да настапи уште денес, вечер или утре. И не само тоа, дури да не настапи крајот, може да заврши твојот живот. Никој не може да гарантира за својот живот, а камоли за нечиј живот. Затоа е многу важно да седниме и да направиме математика по сите овие пресметки и да попараме помош од Духот Свети, кој е наш заштитник и помошник, да ни помогне во овие тешки времиња и во овие можеби тешки одлуки кои треба да ги донесеме. Затоа препорачувам за сите оние кои што ќе ја слушаат емисијата Гласот на вистината да размислуваат за нивниот личен однос со Господа, не за односот на другите, кој што најчесто пати ние размислуваме за другите, каков е нивниот однос, како тие се движат. Ние треба да размислуваме за нас, лично за нас, затоа што ова е лично прашање. Каков е твојот однос? Дали твоите сметки се уште стојат или се рачистени со Господа? Дали имаме чист живот пред Господа, чисти мисли, чисто срце? Тоа се многу битни и клучни прашања за нас. Затоа размислувајте. Размислувајте затоа што живееме, рекол, во последните времиња, кога од секаде злото напредува. Исус вели, по ова ќе познаете дека времето е блиско, кога беззаконието ќе се умножи и ќе луѓето љубовта ќе олади. Безредието, беззаконието, злото напредува, затоа е многу важно
да го видиме сето тоа. Ако немаме очи, да се молиме Бог да ни даде очи, да можеме да ги видиме сите овие, буквално сите овие нешта. Библијата е книга која зборува за ескатологијата, која зборува за последните времења, но исто така Библијата зборува за нашите сметки, за нашиот однос кон нашиот Господ Исус Христос. Сметам дека е многу поважно да седниме и да размислиме за нашите сметки, отколку да размислуваме за нештата кои што се случуваат. Реков, тие ќе се случува и ќе се случуваат во иднина, затоа што ние живееме во последните времиња. Библијата за сето тоа ни зборува и таја ни дава дополнителни откровенија, кои се запишани или доаѓаат од самиот Господ Бог. Почитувани, навистина, мојата препорака е да го читате Светото Писмо, да видите докаде е вашиот од со Господа, да се запрашате за многу клучни прашања, кои што можеби ќе донесаат или имаат смисла за вашиот живот. Библијата е со такви примери инворедна. Има толку многу примери. Луѓето кои се запрашувале, едно од прашањата е каде после смртта, каде ќе продолжи нашиот живот. Дали нашиот живот е обновен, дали нашата врска е обновена со нашиот Господ и Спасител Исус Христос. За да може нашата врска, нашиот однос да биде обновен, за да нашите сметки бидат рачистени, потребен ни е Светиот Дух, потребен ни е Господ. Ние без Него не можеме буквално ништо да направиме. Во една ситуација Исус им се обраќа на своите ученици и им вели: вие без мене не можете да направите ништо. Како што гранките не можат да направат ништо без лозата. Тие не се во можност да дадат плод затоа што не се во лозата. Така и вие не можете да направите ништо затоа што не сте во мене. Затоа е важно, почитувани слушатели, кои што ќе слушате ова емисијата Гласот на вистината, да го поканите Господ Исус Христос во вашиот живот. Во Откровението 3:20 вели: ете стојам чукам, и ако некој го слушне мојот глас и ја отвори вратата, ќе влезам при него и ќе вечерам со него и тој со мене. Многу е важно да го поканиме Господ да дојде во нашиот живот и тој да го тресира, тој да го води нашиот живот во овие тешки времиња во кои ние живееме. Во сите овие настани каде се ние наоѓаме. Затоа, реков, е многу важно да го поканиме Господ, тој да биде меѓу нас, тој да биде со нас, тој да биде дел од нашето семејство, да дозволиме не само нашиот живот, туку Бог да го води животот и на нашето семејство. И кога ќе се појавиме пред Господа, да се појавиме чисти, со чисти мисли, со чисто срце, за да можеме да бидеме дел од Царството Божјо и нашите имиња да бидат запишани, се разбира, во книгата на животот и да имаме дел во првото воскресение, каде што втората смрт не ќе има власт над нас. Почитување, Господ со вас нека биде, иако се наближуваме, реков, до крајот на оваа година не остануваат уште 3-4-5 седмици, но размислувајте. Дури времињата и годините не се во наши раци. Тие се во Божи раце. Никој од нас не може да гарантира, ниту па знае дали ќе ја пречекориме оваа година, а ќе ја те очекаме новата година, 2024. Тоа е во Божи раце. Крај на крај, најмалку треба да размислуваме за сето тоа. Оно што досега го зборував е многу клучно и многу важно за сите нас да размислуваме. Каков е нашиот однос? Дали се помирени нашите сметки со Господа? Затоа што утре можеш да умреш, можам да умрам. Како ќе се појавам пред Творителот на небото и земјата? Тој е праведен и тој носи праведен суд за секого еден од нас. Господ со вас и Господ нека ве благослови и се разбира да се слушаме наредната емисија Гласот на вистината. Пријатно.